Малешнет вести. Амбасадата на Македонија во Турција донираше постелнина за Домот за стари лица во Берово. Донацијата се состои од јоргани, чаршафи, перници и навлаки кои комплетно ги задоволуваат потребите за нормално функционирање на домот. Благодарение на нашата соработка со турските бизнисмени и конкретно сега со нашиот пријател од Денизли, градот Денизли, се реализира една донација за Берово, за старскиот дом. Јас можам да кажам дека нема да биде таа последна донација. Ние во иднина се надевам дека ќе придонесеме и за економскиот развој на Берово исто така. Постапката за ставање на домот во функција е во тек и се чека само на одобрение од Министерството. Станува збор за објект кој е во вредност од 140.000 евра. Фондацијата Холандија Македонија ни имаше донирано 120.000 евра за целосна реконструкција на објектот, додека општината се има обврзано да обезбеди 28.000 евра. Во склоп на објектот е планирано да има здравствен центар за комплетна медицинска нега на старите лица. Во првата фаза домот ќе биде со капацитет за сместување на 15 лица, со тенденција нивниот број во иднина да се зголемува.